лидерот на партијата на власите. Повелете. Ајде! Браво, видите. Bună seara, armăname! De tuma partea armânilor de tuma Chedonii și de tomea numă, vă zic gine vine la este un meeting, eu lipsește să dăm votul, te chise la voda, te Scopia, te Coțe Traianovski și te doamna Belicianeț. Pe paspringi stus de dun la un mamare amintate. Zbănează Macedonia! Почитувани дами и господо, добро вечер. Дозволете ми да во своје лично име и од името на партијата на власти од Македонија да ве поздравам и воедно да ви се заблагодарам за вашето ценето присуство на овој импозантен собир. Овој собир одлучува кој ќе биде градоначалник на Скопје, кој ќе биде градоначалник на Кисела вода, кој ќе биде победникот на советничката листа. Јас ве уверувам, јас ќе гласам за Коце Трајановски. Јас ќе гласам за Билјана Беличанец Алексич. Јас ќе гласам за подобра иднина на општина Кисела вода и на Скопје. Јас ќе гласам за сите проекти досега завршени. Јас ќе гласам за луѓето со резултати, силно посветени и трудолюбиво. Ние, ја изменивме политичката клима, односно има нова политика во Република Македонија, кај што на сите планови оставивме длабоки траги во економскиот, руралниот, политичкиот, социјалниот, просветниот и културниот живот во Република Македонија, а посебно граѓани. 2005 со господинот Ѓорѓе Арсов која поштовме. Преполовини бевме, но поведовме затоа што знаевме, умеевме и во практична реализација ги остваривме сите поставени цели и задачи. Победевме со господинот Маријан Ѓорчев затоа што знаевме и умееме што правиме со конкретни проекти и тоа го завршиме за овие 4 години. И сега ќе победиме затоа што јас ќе гласам за културниот дом во Кисела вода. Јас ќе гласам за реновираните школи. Јас ќе гласам за подобро утре на земјоделците кои има субвенции. Јас ќе гласам за младите. Јас ќе гласам за средношколските. И затоа ве повикувам сите на 24 март. Уште во раните часови до 14 часов да имаме победата овде во Драчево и сите да славиме. Се со цел за подобра иднина на Кисела вода и на сите граѓани што живеат во Република Македонија. Да сте здрави и живи. Победуваме заедно што затоа што сме проводени со еден лидер, а тоа е господинот Никола Груевски, кој застана смело и храбро на коалицијата за подобра Македонија и сегдека во Македонија имаме резултати. Ние сме луѓе од резултати. Да сте здрави и живи сите заедно на 24-ти во нова победа.